Najposle, braća, molite se za nas da gospodovo to slovo da trče i da se proslavuva kako i pri vas. I nije da se oslobodime od rasipani i zli luge, zašto site nema vera. Но верен е Господ кој ќе ве утврди и ќе ве запази од лукавиот. Уверени сме во Господа за вас, дека го правите и дека ќе го правите она што ви го заповедаме, а Господ да ги управи вашите срца кон Божјата љубов и кон Христовото трпение. А вам ви наложуваме, браќа, во името на нашиот Господ Исус Христос, да се двоите од секој брат кој води неуреден живот, а не по преданието што го примивте од нас. Навистина сами знаете како треба да се угледате на нас, зашто ние не се владеевме неуредно меѓу вас, ниту јадевме дарум нечи леп, туку работевме во труд и напор, ноке и дење, за да не му бидеме на терет никому од вас. Не затоа што немавме право на тоа, туку за да бидеме самите себе за пример, за да не подржавате, зашто и кога бевме со вас, ви го заповедавме ова, ако некој не сака да работи, нека и не јаде. Имено, слушаме дека некои меѓу вас живеат неуредно, ништо не работат, туку се занимаваат со празни работи. На таквите им заповедаме и ги упоменуваме во Господ Исуса Христа да работат мирно и да го јадат својот леп. А на вас, браќа, да не ви се досади да правите добро, ако пак некој не го послуша нашето слово преку посланието, означете го и не се мешајте со него, за да се засрами. Но не го сметајте за непријател, туку предупредувајте го како брат, а самиот Господ на мирот да ви даде мир секогаш и на секогов начин, Господ да биде со сите вас. Поздрав со мојата рака Павлова. Тоа е белек во секое послание, пишувам така. Благодатта на нашиот Господ Исус Христос да биде со сите вас.